Од денеска тетовци ќе можат комуналните услуги да ги плаќаат во апарат кој беше пуштен во употреба во маркетот Рамстор кај Државниот универзитет во Тетово. Компанијата Плати брзо, која функционира во рамките на Пејнет, оствари соработка со јавното комунално претпријатие и на граѓаните им овозможува брз начин за готовинско плаќање на своите сметки. I'm excited to announce that we finally expanded outside Skopje. Возбудени сме што конечно се прошируваме надвор од Скопје и што соработуваме со ЈКП Тетово. Ова е напреден чекор на IT системот. Се надевам дека и другите компании ќе го следат овој пример и ќе се одлучат да постават апарати преку кои граѓаните ќе ги плаќаат своите сметки на брз и иновативен начин. Освен комуналните, ќе можат да се плаќаат и интернет услуги, мобилна телефонија, кабелска телевизија, осигурителни услуги и слично. Корисниците на Пејнет системот ќе имаат можност да плаќаат на два начина. Првиот начин е плаќање со готовина, и тоа преку платежните терминали лоцирани во најпосететите малопродажни ланци, фреквентни локации, шопинг молови, универзитети, тобака и слично. И вториот начин е плаќање со кредитни или дебитни картички преку веб страната ewallet.mk и преку мобилната апликација Пејнет електронски паричник, која е бесплатна и достапна за Android и за iOS телефоните и може да се користи 24/7. Ова е чекор напред за комуналното претпријатие. Се надевам дека ќе бидат пуштени уште вакви апарати во централното градско подрачје, изјави директорот на ЈКП Џелјал Цека. Мене ми е мило што ЈКП Тетово, значи, е прв субјект во нашиот град што го промовира овој ваквиот терминал, ваквиот начин за плаќање, после Водовод Скопје и УЈП. Надевам дека другите автомати ќе стигна за брзо време. И второто, значи дека друг начин што граѓаните, освен апаратот, значи дека може да ги платат нашите сметки и преку телефон. Од компанијата Пејнет велат дека се работи за готовинско, брзо и сигурно плаќање на сметките на граѓаните, а оваа можност ќе им биде достапна 24 часа, 365 дена во годината.